moram da kažem na početak дека inicijator na месецот на емитување на македонски стари филмови е собственикот на кафе бар на горе, кој е всушност и исто така член на управниот одбор на Сдруженијето за развој на културата и заштита на културното наследство контекст од Струмица, тоа е Бојан Хаджиев, кој неодамна во една неформална соработка со кинотеката на Република Македонија направија соработка во која се договоривме овој месец, односно месец ноември, да биде месец кој ќе биде посветен на македонските стари филмови, од кои овој пат ги издвоивме филмовите, односно оние краткометражни филмски записи на браќата Манаки и исто така филмовите на режисерот Кирил Цанески, односно познатите Црно семе, Јад, Јазол и така натаму.